Во изминатите 24 часа не е регистриран нов случај на заразен со коронавирусот во Велес. Досега во Велес се регистрирани 59 позитивни пациенти. При телефонски разговор со доктор Весна Николовска Неделкова ни информираше дека во јавната здравствена установа Општа болница Велес се хоспитализирани 19 пациенти. До сега во моментот 19 хоспитализирани, 17 се потврдени, докажани позитивни, за двајца се чекаат резултати, а инаку сите се стабилни, во добра состојба. Никој од пациентите нема потреба од кислородна поддршка. Физикалното одделение е спремно, но капацитетот на инфективното одделение не е потполнето. Инфективното одделение располага со 35 кревети, а засега се само 19 потполнети, информира доктор Весна. Општа болница Велес е спремна со заштитна опрема при борба со невидливиот противник ковид-19, но не располага со респираторни машини. Сите пациенти кои што имаат потреба од механичка вентилација ги насочуваат кон болниците во градот Скопје.